Добро вечер. Предизборна дебата за општина Чаир. Прво соочување на кандидатите Бујар Османи од Национална алијанса за интеграции и Изет Меджити од Влен. Чаир е најгусто населената општина на најмала површина. Општината брои речиси 65.000 жители, а се простира на само 3,5 квадратни километри. Многу жители на мала територија, иако толку мала територија, таму се уште се гради. Интересно е дека Чаир на турски значи ливада, односно османлиите го нарекле местото така, оти било голема ливада на која никнувала нова населба. Сега ливади и паркови нема, ама има градби и дивоградби. Токму зградите за кои се тврди дека се прво градени, а потоа легализирани, се главниот проблем и тема за оваа скопска општина. Но и двајцата кандидати, кои прв пат се соочуваат во ова предизборие, ветуваат дека Чаир ќе го претворат или во Истанбул, или во Њујорк, зашто предложија и двајца светски познати архитекти. Во оваа дебата имаат право на минута и половина за одговор и на 1 минута за реплика и контрареплика. Покана пративме и до кандидатот кој во регистарот на Државната изборна комисија е впишан дека е кандидат на Работничката партија. Но иако пративме имейл со покана, а се јавивме и на официјалниот телефон, одговор до сега не добивме. Останете со нас, почнуваме веднаш по рекламите. Како што веќе најавив, прва дебата за Чаир и соочување на двајцата кандидати. Добро вечер за господинот Бујар Османи. Добро вечер, благодарам на поканата. И за господинот Изет Меджити. Добро вечер. Ова е прво соочување и благодарам што сте на телма. Јас веќе во најавата бев многу директна за првите прашања што ќе ви ги поставам во дебатата. Правилата се јасни. Имате по минута и пол за одговор и по 1 минута за реплика и контрареплика. Нормално, бидејќи сте двајца, можете да побарате и дополнително време за реплика и контрареплика, но има многу прашања, па да почнеме. Господине Османи, јас во најавата веќе кажав дека главна тема и во предизборите беше градбите во Чаир. Таа тема многу ја говореше и сегашната градоначалничка Даниела Арсовска. Тврдеше дека има згради градени по 2011 година, а потоа легализирани. Јас само да подсетам дека законот за легализација важеше за оние згради изградени до 2011 година, се продолжи тој рок, меѓутоа датумот на градба остана 2011 година. Сега велите вие дека ако во првите 6 месеци се појави некоја папка за легализација во ФИОКа за да се оценуваат луѓето кои ќе дојдат на избори, нема да продолжам понатаму. Ќе ги решиме сите документи и барања за легализација, затоа што само така се работи. Ете, како вие би се справиле со ова? Па, јас мислам дека ако Чаир требаше да се препознава по светот, по чаршијата, по историските споменици, по зеленилото во стариот Чаир, за жал, кога ќе го спомнете Чаир низ целата држава, па и пошироко, синоним се дивоградбите и корупцијата. И мислам дека тоа е најголемиот проблем кој што е и изворот на сите други проблеми. И тука има 3 категории на дивоградби. Најпроблематичните се комерцијалните згради, кои што се изградени на државно земјиште, без никаков план, без да се платат комуналиите. Се разбира дека со тоа е оштетен буџетот, а тие пари завршиле некаде друго. Меѓутоа, тие згради се сигурно и постапките, структурната стабилност, безбедноста не е сигурна. Граѓаните кои што ги купиле тие станови со сите заштеди во текот на животот не добиле никаков документ. Всушност има многу случаи каде што се препродавани истите станови на многу луѓе. Бидејќи тие биле без план, тоа значи дека ниту паркинг место е таму обезбедено. И затоа е дел од хаосот е и тоа. Значи, корупцијата и дивоградбите се почетокот на проблемите таму. Имате случаи каде што стамбени згради се легализирани како хотелски апартмани, со цел да се плати само 7 евра за нив, а не 120, 140 колку што треба. Така да не само што е со милионски пари оштетен буџетот, туку тие дивоградби го имаат едноставно задушено Чаир и Чаир според сите параметри за неколку години целосно колабира во сите своји функции. Имате можности за реплика. Господине Меджити, во однос на ова прашање, вие велите дека тоа е надминато, има мораториум за дивоградбите.
Да. Прво, ова беше пред да почне кампањава, значи диригирано, значи од ДУИ, преку Даниела Арсовска, Левица и такви, значи кои што сака, значи да помогнат во предизборието на нивниот кандидат, во овој случај господинот Османи, а бројките не кажуваат така. Чаир, значи, на ниво на Скопје е 6-та општина по дивоградби, на ниво на државата е 10-та општина на ниво по дивоградби, и јас тврдам дека законот е почитуван до крај, бидејќи нема во Чаир, значи, легализирано колективно станување по 1 евро како што има во Сарај, кај неговиот колега, а апартмански хотели такви ги има не во Чаир, туку во Водно, ги помешал работиве, значи таму и тоа е предвидено по закон, значи, но тоа е злоупотреба на некој начин, бидејќи имаат платено по 7 евра во Водно, а во Чаир се плаќаат по 100 и нешто евра. Кога сме тука, мислам дека господинот Османи најмалку има право да збори за ова, бидејќи самиот живее во дивоградба. Ако социјални случаеви, лица што со ниски примања сме им дозволиле да градат диво, во овој случај цело време бил министер и самиот живее во дивоградба. Кога сме до корупција, и тука мислам дека нема морално право, бидејќи он доби прекар пациент токму за гинекологија Чаир. Ке можете во контрарепликата да се доизјасните? Исто, значи, тоа беше во специјалниот суд. Исто така, додека беше министер, уште не ни е јасно како 1.000.000 евра за ден да се потрошат само за рентагар. Ке можете да реплицирате, господин Османи? Да. Прво, ова е манипулација во однос на приватната дивоградба, тоа е злоупотреба на покоен татко кој што денеска не може да одговори на тоа прашање. Видете, во однос на дивоградбите, цела држава знае дека тој бил процес на организиран криминал, во кое што урбана мафија, во договор со општината, ги заземале сите државни парцели, надвор од сите планови, граделе, ги антидатирале, ги правеле како да се пред 2011. Потоа дури е изгорена и архивата. Тоа се стотици милиони евра кои што се исцрпени од граѓаните. Меѓутоа тоа судот ќе си го докаже. Јас сакам да кажам што јас ќе правам. Значи, по однос на социјалните градби, куќите, се разбира дека тука нема да има проблем. Тие што купиле веќе во дивоградби, на кои што животот им е претворен во кошмар, бидејќи ги сретнав собствениците на Титаник, зграда која што е градена во времето кога бил градоначалник. Едноставно животот им е во кошмар. Немаат добиено документ, немаат лифт, коридорите им се зафатени као тоалети. На нив ќе им помогнеме. Но нова дивоградба, нова зграда во Чаир, без план, под моја надгледност, нема да има. И тоа го ветувам по цена и на избори и на било што. Бидејќи ако тоа не го прекинеме, уште во првиот ден, Чаир колабира целосно. Господин Меджити, имате ли контрареплика? Значи, пак избегнува од прашањето. Не се работи за куќата на таткото во Серава, кој што е изградена дивоград во време на комунизам, туку зборам за твојата куќа во Топанско поле, во елитна населба, каде што имаш платено само по 1 евро, е и дивоградба, бидејќи е легализирана. Самиот факт што не се градува со дозвола за градба, и мислам дека ако почнеш со рушење на дивоградби или такви работи, прашањето дали ќе почнеш од твојата куќа. Значи, уште еднаш, тоа е манипулација, бидејќи јас зборувам баш за таа куќа на покојниот татко, по кој што ако нешто не било платено, тоа е поради нив. И тука не можам да кажам ништо. Јас зборувам. Ние сме те натерали да градиш на диво. Јас зборувам за тие згради, 10 спратници во Чаир, кои што се дивоградби, во договор со општината. И тоа се стотици милиони евра, кои што не се платени во општината и се завршени во џебовите на двајца, тројца, и е создадена една олигархија во Чаир, и граѓаните тоа го бараат од мене. Викаат, бараме од тебе да се случи промената. Бидејќи не може некој што 20 години го водел Чаир, сам излегол од Чаир и живее во Бутел затоа што не му се допаднало како Чаир изгледа после неговото владење, и сега се враќа да ја бара довербата на граѓаните, а ја изневерил довербата и моја, и на сите граѓани, и на организацијата која што сме му ја дале 20 години сме го држале на пиедесталот, сега им бара доверба на граѓаните. Јас морам да му дадам и на господинот Меджити, затоа што вие му ја земавте минутата, само да потсетам дека бевте во иста партија.
И дека господинот Меджити беше од 2005 до 2017 градоначалник. Тоа сакам, значи, дека не може партијата, значи, ми стоело позади, кога он не бил дел од партијата. Јас сум го вклучил од ДПА во ДУИ 2005 и 2008. Тоа е прво. Второ, прашањето е конкретно. Твојата куќа во Топанско поле е дивоградва. Дали ако почне со рушење, ќе почнеш од твојата куќа? И второ, не е точно воопшто дека оштетен буџетот... Да, ве молам, одговорете на реплицирате на тоа што е тема. Да. И воопшто не е точно дека е оштетен буџетот, бидејќи во Чаир се плаќаат најскапи комунали во Скопје. Бидејќи Чаир спаѓа во прва зона до Џон Кенеди и во втора зона над Џон Кенеди и комуналите за градба се 130 евра, најскапите во Република Македонија. Тоа е како центар практично. И тие, значи, и дивоградбите, што се легализирани по закон за легализација, платиле најскапи комунали. И покрај тоа што квадрат таму се, пример, бил 700 евра, сега 1000 евра, а дупло е од другата страна, комуналиите и трошоците се исти, значи, најскапи во Чаир. Имам следно прашање, ама повторно за градбите, не, ама видете, ќе ми го изгубите ревот. По тоа кој кого донел... Ама вака не може, не можам вака. Следното прашање до господинот Меджити е, ако станете градоначалник, ќе направите целосна ревизија на градбите и што со овие моменти каде што луѓето велат дека имаат правна несигурност и немаат имотни листови? Мислам дека само оваа хајка, значи, од Данела Арсовска и од Левица, Чаир, значи, во ништо не се разликува од другите општини. Дури во, ако сакате, во градот Скопје можеме да ги наброиме, почнувајќи 5 први општини други, па после доаѓа Чаир. Како што се решиле дивоградбите на ниво на државата, кога биле 400.000 и кога не биле под ингеренција на општините, така ќе се решат и во Чаир. Ништо помалку, ништо повеќе. Значи, јас зборувам... Да, само ве молам да бројчаникот ќе мора да се вклучи. Истото прашање за вас, доколку станете градоначалник, ќе направите ли ревизија и како би го решили? 13.000 барања за легализација, кои што се држат во фиока и се користат пред избори, се повикуваат семејствата во општина и им се вели, ако ни дадете глас, ќе ви дадеме легализација. Нешто што на нив им следи согласно закон. И затоа реков, за 6 месеци, ако остане едно досие во фиока за легализација, за тоа што е законски можно, јас не продолжувам понатаму. Не смееме да ги уценуваме луѓето. Еве, сега не слушаат веројатно тие семејства, кои што биле повикани во општина, за да им се предадат пред избори и да се уценуваат за гласови, за нешто што на нив им следува. Тоа јас нема да го направам. Бидејќи велам, луѓето не бараат да се смени он со мене. Они бараат да се смени културата на однесување, културата на владење, во кој што корупцијата ќе се сведе на нула, бидејќи го има зафатено Чаир во сите пори на животот. Ако влегувам со нешто, влегувам со тој интегритет, и политички, и професионален. За мене никој не може да впери прст по однос на тоа прашање и тоа е најголемиот контраст со кој што влегувам како додадена вредност на овие избори. Господин Меджити, повелете со реплика. Напротив, значи, влегува човек кој што има прекор пациент и се вадел, значи, по политичко влијание, го затвори случајот и ги натовари луѓе од комисијава, величи тамо дека они му подменале, не знаеле овој што подпишувал. Значи, луѓето се живи и се уште по судски процедури за случајот пациент и најлошо е што за гинекологија Чаир таму кај што најчувствително. Во однос на другото, исто така не држи, не е компетентен, не ги знае бројките, не ги знае ингеренциите. Напротив, значи, легализацијата во Чаир е над 80%, во споредба со Бутел што е 20 и нешто проценти. Највисокиот процент на решавање на предметите е токму во Чаир, но тоа не го знае или се прави дека не знае и злоупотреба бројки. Значи, контрареплика имате права една минута. За мене се извадени сите тогаш прислушкувани разговори и сите тие индиции влегле низ процес. И све е докажано. Значи, бидејќи сум бил предмет на, како да кажам, на обсервација и све е проверено. И никогаш никој не можел за мене да каже дека има било што. Дури и сега, да имаше една запирка. Јас сум бил 7 години министер во владата.
Мислите, Мицковски ќе ми го простеше мене тоа со таа омраза што ја покажува кон мене како представник на албанците. Значи, тоа ми е најголемиот политички интегритет. Од Чаир сите знаеме која е олигархијата, кои се луѓето кои што станале милионери. Меѓутоа, не сакам ова дебата да ја претворам во обвинителство. Си знаат луѓето, институциите ќе си постапат. Јас тоа што сакам да го ветам на граѓаните, дека ако за 100 дена корупцијата не се сведува на нула во Чаир, не продолжувам понатаму. И тоа се едно од 5 прашања кои што ги имам извадено како најкритични. Нечистотија, корупција, безбедност, дивоградби, во Чаир за кој што прогласуваме вонредна состојба од прв ден. Формираме кризни штабови и почнуваме да ги решаваме. Имам подпрашање за двајцата. Уште, освен ова, ќе оставиме другите теми. Уште едно што покажува дека не ги знае работиве, токму чистотата. Заборава дека директор на комунална хигиена... Кај чистотата имам посебно прашање, отивака сега вие двајца цело време само ќе реплицирате. Само имам едно подпрашање за двајцата, ќе ве прашам за хигиената. Не, само да довршам. Значи, он збори за акција што ќе ја преземе за да биде Чаир почист. Заборава дека тоа е под ингеренција на градот Скопје, каде што е оне на власт, неговата партија со Левица и со Данела, и каде што директорот е токму нивен човек. И чистотата и градот никогаш не бил во полош од дереđe од овој период, со 250 милиони евра долгови, а никаков ефект, напротив, значи никогаш не било по-нечисто, никогаш не било, значи не биле јавните предпријатија во полоша ситуација. Така да треба да седне, да научи дека тоа е ингеренција на градот Скопје. Разочарувачки е што по 20 години не ги знае ингеренциите на градот Скопје и на градоначалничката функција, значи градот Скопје е надлежен за булеварите и за отпадоците, за собирање на контејнерите, сервисните улиците во кои што живеат луѓето во Серава, во Газибово, тие се надлежност на општината. Општините немаат комунални предпријатија за собирање смет. Затоа што не направиле комунални предпријатија. Значи, со сезонски работници би требале да ги исчистат. Меѓутоа, место сезонски работници, општината има направено 720 фиктивни договори на партиски активисти. Покажи, кои што треба да ја држат партијата. Имаше еден портал, ги извади со имиња. Тоа се луѓе кои што имаат едно работно место некаде, меѓутоа, заради тоа што прават партиска активност, општината треба да ги плати. Јас сум рекол, прв ден основаме комунално предпријатие, комунална хигиена. Вработуваме 120 вработени, ги униформираме, ги дистрибуираме низ Чаир, купуваме цистерни за чистење, бидејќи чистотата не е прашање на естетика. Имате право на реплика, ќе фатите друга тема. Чистотата е прашање на здравје и ја имам влегано во овој процес пред се како лекара, потоа како политичар. Само да кажам дека сите општини после ова што им се случи размислуваат да се формираат комунални предпријатија. Таква иницијатива имаше уште пред неколку месеци. Вака, значи улиците се така поделени, но јавните предпријатија се на ниво на градот Скопје, така да за хигиена граѓаните плаќаат на комунална хигиена. И тоа не го прават кога имаат све на располагање, и камиони, и цистерни, и се друго, и ќе направил со социјални работници нешто во иднината. Со вработени, не со социјални работници. За волја на вистината. Комунална хигиена, значи има директор од ДУИ, од неговата партија. Паркови зелениле е директор од ДУИ, Дрисле е од ДУИ. Значи може да замислите што прават овие со градот Скопје, и што иднина ќе нудат за Чаир. Во однос на делба на јавните предпријатија, мислам дека не е решение тоа, бидејќи не оди во прилог на општините. Градот Скопје функционира на две нивоа и мислам дека е потребно само саглам градоначалник на ниво на градот Скопје, човек што ги знае работиве, а не како нивната, и не луѓе што не ги знаат компетенциите. Друго прашање, морам да прекинам тука, зашто до недоглед ќе одиме. И двајцата живеете во Чаир? Не, јас сам. И он живеел едно време, центар. Зошто ве прашувам и двајцата? Ниту еден ден не сум живеел. Ве прашувам затоа што бевте заедно
затоа што често пати велите се обвинувате меѓусебно, беше иста партија практично кога е избран и господинот Меджити и кога е избран сегашниот градоначелник. А сега почнавте да зборувате за градби и за задушување на Чаир. Прашањето е до двајцата. Не е баш така, видите. Дали двајцата не приметувавте што има во Чаир? Дали двајцата не го гледавте до сега Чаир? Прашањето е исто потполно за двајцата, не е само за господинот Османи, не е само за господинот Меджити. Значи, прво ние сме му верувале. И за тоа сме работеле, сме барале глас до 2017. 2017 требаше да не се појави у кампања за да може да ги добиеме изборите. Така не беше воопшто во кампањата. Сега се случува истото. Сега актуелниот градоначалник го нема. Значи ние треба да ги криеме градоначалниците за да може да ги добиеме изборите. И затоа велам, јас лично, јас сум бил шеф на штаб на Висарганија. Меѓутоа јас сум верувал дека он е промената, дека он ќе направи нешто друго, поинаку, една поинаква култура. Меѓутоа он продолжи да ја води таа политика и сега имате 20 години една политика која што го има донесено Чаир во оваа дередже и ајде уште 4 години. И тоа позиција на министер без да даде оставка таму, за да каже дека влегува навистина со доверба дека ќе победи, дека 20 години не можев, меѓутоа еве уште 4 ќе го направам Чаир. Јас мислам дека Чаир бара промена. Чаир бара поинаков начин на размислување, поинаков менталитет на размислување. Јас сум го докажал тоа во сите институции каде што му водел. Исто ми вика, ти си доктор, не можеш во дипломатијата. Не може да се реши прашањето со името. Не може законот за јазици. Каде што сум влекол? Сум влекол со менталитет дека може, ако се работи дисциплинирано и посветено. Тоа со таа намера влегувам и во Чаир и сум убеден дека ќе ја направиме промената. Политичко прашање за вас, господине Меджити, со оглед на тоа што Чаир, значи, со таа површина, со гостината најголема, значи, во Европа, значи, не може сам да излезе на крај со своите барања. Затоа му е помош од позитивна дискриминација од градот Скопје, од владата. И тука е разликата. Значи, он беше цело време во влада, но не може да посочи еден проект што направил за Чаир. И за разлика од овие 15 месеци кога се алоцирани 100 милиони евра за Чаир. Вашите обвинувања беа дека додека биле во централна власт не давале инвестиции на Чаир. Не може да посочи проект. Значи, ја памтам, промовираше некојаш едно цвече големо, значи тоа беше најголемата инвестиција негова. Јас зборам за 100 милиони инвестиција, значи токму во Чаир, бидејќи ова влада ги помага општините најмногу од се, значи најмногу од секоја влада до сега помага, значи, фискална децентрализација, што е столб на Охридскиот договор, во духот на Охридскиот договор. И ова влада не троши, значи, за споменици и Скопје 2017, туку троши за капитални проекти и тоа Чаир веќе го чувствува. Ова е само почеток. Значи, во секој дел од Чаир се решаваат децениски проблеми, почнувајќи од подземна инфраструктура, училишта, градинки, универзитет, плоштад Скандербег, паркингот кој што е клучниот проблем во Чаир. Да, затоа имам посебно прашање. Каде што само во плоштад Скандербег ќе обезбедиме 800 нови посебно прашање ми се прекинзите. Имате право на реплика. Ако можам ја тука да кажете дека владата нема помогнато, а вие сте биле најмокниот човек во партијата од 20 години во Скопје, тоа значи или не сте биле заинтересирани за Чаир, или сте немале капацитет. Јас спомнав само неколку проекти кои што јас ги правев од позиција во влада, иако моите ангажмани беа Брисел, Вашингтон, НАТО, законот за јазици, но и покрај тоа. Јас ја имам направена најголемата градинка во Чаир, која што се вика Бамби и они сега ја промовираат. Јас сум ја градел гинекологија Чаир. Јас сум го донел универзитетот Мајка Тереза сега во касарната Илинден, бидејќи директно сам го имам испреговарано со армијата. Ние сме ги дале парите во влада, 1 000 000 евра за базенот во Чаир. 500.000 евра за салата Партизан. Канализацијата во Серава е направена со парите од ТАВ. Значи, сите проекти што се направени, ние сме ги помогнали и финансирали од страна на владата. Се разбира, тука не е фер само делот во кој што фрла кал по својата куќа, по својата организација, која што 20 години го има поддржано и сега да кажете дуи не ни помогна, не е коректно. Господине Меджити, имате право на контрареплика. Значи, факт е дека Македонија е најцентрализирана држава во регионот.
Ја имам дел од, мислам, удел во тоа, но во стилот, во твој стил, значи, кога те праша за случајот Монструм, кажат 3 години ја не сум бил министер, затоа ја не можам да одговарам за ова. И ја во тие 20 години никогаш не сум бил министер, значи, во време на Дуи. Најмногу, значи, тоа ми било кога сум зел доверба од граѓани да видам градоначалник. Никогаш не сум бил негде делегиран. Сме го делегирале него и такви како него. Значи, ако е тоа оправдание за Монструм, дека не сум бил министер, еве, ја ти кажувам дека не сум бил министер во време на Дуи. Јас сум бил само градоначалник. Сега сум министер и мислам граѓаните ја гледаат, ја чувствуваат разликата, што значи да има поддршка од владата, а не како порано во ваше време кога ти си. Значи, ако имате реплика и контрареплика, од ќе излезе од контрола. Видете, по однос на по однос на Монструм, јас тогаш сум бил портпарол. Господинот Меджити го имал политичкото влијание за сите прашања овде во Скопје, вклучувајќи и за тој дел. Он немал влијание, ама бил едно 5 пати министер. Знам дека пиарот ви рекол така, ама тука си удирате сами по себе, бидејќи вие тогаш сте имале влијание по однос на тоа прашање. А ти како доктор испадна таму дијагноза да покажеш или политички ставови за Монструм? Јас сум бил хирург. Јас сум бил портпарол и сум ми кажувал ставовите на господинот Меджити и на председателството. Веројатно и двајцата во иста партија сте биле и сте зборувале како што ќе ви кажат во партијата, ова ќе го прекинам тука. Он можеше да каже. Можело помалку со лични препукувања. Бев таму, тоа што веројатно сте ги следеле насоките на вашата политичка партија, да не забораваме колку години бевте заедно. Прашање до господинот Меджити на поубава тема, еве сега да кажам, ајде доста беа расправи и вакви. Ако останеме на тоа. И двајцата велите дека донесувате светски архитекти и со различни визии за тоа како треба да изгледа Чаир. Господине Меджити, вие имате мастер план за Чаир, велите дека може да биде сличен на Истанбул или Бурса, заедно со господинот Бајрам Вардар, кој е албанец од Скопје, кој што живее во Турција, и што содржи тој мастер план? Знаете, многу е и за двајцата чудно, кога ќе кажете дека Чаир може да личи на овие светски метрополи, а го знаеме каков е, некако личи неверојатно и за едниот и за другиот. Повелете. Благодарам. Значи, Бајрам Вардан потекнува од Скопје, бил во екипата на Тајип Ердоган, бил генерален секретар, значи, во градот Бурса, ги имале слични проблеми, бидејќи има и густина, и менталитет, и се тоа. И со цела екипа од архитекти, воглавно луѓе кои што потекнуваат од тука, што го прават од патриотски причини, без надокнада, сака да помогнат, како што помогнале, значи, и во минатово во други проекти, дојдоа со мастер план со решение за повеќе сфери. Прво, значи, тоа што е битно, Чаир ќе биде прва општина со мнозинско-албански гласачи, што овој мандат, значи, ќе го затвори прашањето водовод, канализација, атмосферска, целокупно, значи 100%, и тоа ќе биде минато, значи нема да се збори во иднина за тоа. Исто така, една од тоа што го има во мастер планот е решавање на сообраќајот, почнувајќи со улицата Цветан Димов, да се прошири, за кој што има проект, почнато и обештетување и, значи, стои во топ приоритетите. Улицата Џон Кенеди, значи, да испаде на булевардот Никола Карев, и улицата поране што Косовска македонска бригада, сега Митат Фрашери, исто така проширување со 2 ленти, ова е да се шират главните артерии на Чаир. Воедно има таму и да се стави прстен на газивова, значи, шумата, за да има можност, значи, овие од газивова да испаднат и во автокоманда и друго. Исто така, Чаир не можеме да го гледаме сам по себе, бидејќи е мала општина и дел од градот Скопје. Тука е многу битно и веќе го има во ветувањето и на владата и на градот, улицата булеварот Босна и Херцеговина и Словенечка. Од двете страни треба да се прошира со Хрватска и со Црна Гора, за да може да се испадне од автокоманда, од Ѓорче и Карпош, и тоа нагло ќе го растерети Чаир. Да, имате можности за реплика. Господине Османи, вие го донесовте господинот архитект Мишел Ројкинд и викате визијата за модерен Чаир добива форма, затоа што сметате дека тој е дизајнер на бројни фасади во Лисабон, на архитектонски решенија во Мексико и слично.
Сега јас исто така не можам да си представам како би изгледал Чаир со ливерпулските фасади. Така. Значи, прво, мастер план не се прави после 20 години. Тоа значи дека 20 години се работело без мастер план. Тоа е како да градите нешто без основен дизајн и план. И сега, откако ќе се изгради целото, ќе се создаде хаосот, ќе правиме план. Малку е несериозно. Шеф на штабот беше, имаше можност да придонесеш. И подготвив цел проект на кој што требаше да се реализира и не се реализираше. И затоа сега влегувам да се ги завршам со вашиот план, ако овој не го прифаќате. Значи, јас влегувам на почетокот со план. Мишел Ројкинд е избран од Forbes за еден од 10 највлијателни архитекти во светот. И тој е дојден со целата своја екипа, уште 2 дополнителни агенции, кои што направиле сериозна анализа во Чаир. И влеговме од поинаква перспектива. Не да направиме проекти колку за проекти, да привлечеме гласови, туку дајте прво да ги идентификуваме проблемите и секој проект што е ветен е всушност решение за некој проблем кој што го идентификувавме. И тоа секогаш од перспектива како човек кој што живее во Чаир, бидејќи тоа е многу важно, на кој што децата му се движат низ Чаир, но и од перспектива на лекар со цел да се хуманизира целиот проект. И тука има неколку прашања на кои што ставивме фокус. Дел од прашањата веројатно се слични. Тоа ме радува да имате сличности во некои решенија. Дел само Цветан Димов е различно решение, бидејќи ние сметаме дека проширување дополнителни ленти на Цветан Димов само го зголемува флуксот на возилата. Тие не се возила на Чаир. Тоа се луѓе кои што доаѓаат од едниот дел на градот во другиот. Вие сакате подземно само ќе го загадуваат Чаир. Ние сметаме дека со подземен премин, со плоштад над, кој што нарековме плоштад Лирија, со вториот плоштад после Скендербег и подземен паркинг правиме тројно функционално решение таму. Се разбира, Џон Кенеди со Никола Карев е многу важно, бидејќи Чаир во својата циркулација има 2 прекина. Тоа е делот на Ферит Мурат до Никола Карев и делот на Џон Кенеди до Никола Карев. Тоа се тешки проекти. Затоа не сум ставил рок, бидејќи влегувам во овој процес прво да го рушам менталитетот не може. Тоа го видов кај граѓаните. Ова не може, ова не може. За Цветан Димов ми рекоа не може. Отидов во Урошевац, ист проект направиле. Задржете си ја мислата, имате право на реплика. Пак мислам покажува дека не ги знае работите. Тоа му е добиено од партијата. Не, добро, вие вака, ако може не толку лично, ако може како кандидати да имате спротивставени проекти, може. Да верува секој на тоа. Јас си го кажам. Да не го спуштаме нивото на дебатава, добро си тргнавте со плановите. Не спуштам дебата, мислам само покажува дека и за двајцата важи. Еве, мислам тоа ќе го аргументирам во овој случај. Улицата Цветан Димов, значи има главен проект, има дозвола за градба. Отпочната постапка за обештетување. Повикани се граѓаните таму. 2 до 3 милиони евра се предвидени значи за обештетување, 7 милиони евра за реализација на проектот. Ако одиме на подземно или надземно, тоа го нема во ГУП-от. Тоа не го дозволува генералниот урбанистички план. Сега во моментот е постојниот ГУП на кој што му истече рокот. Додека дојде ГУП-от новиот, па новиот ДУП, па проектирање на него поминаа 4 години. Значи, визијата на Чаир збори за нешто што не може да се реализира. Прво, еве, ќе почнам и јас со таа реченица. Веројатно не ги знае приликите во Чаир. Значи, ГУП-от 2023 е помината и е истечени сега во процес. Меѓутоа, визијата за Чаир, јас имам представено како договор на граѓаните и не сум го поврзал со мојот мандат, туку за да покажам на луѓето дека може поинаку. Бидејќи 20 години еден човек и они мислат дека тој универзум, ги прашувам луѓето, викам зошто не барате повеќе, па вика не можеме ние, таква сме општина. И затоа сум рекол влегувам во ова да го скршам тој менталитет дека не може. Ако може Урошевац да направи 2 подземни пат и сега сите градови во Косово се надпреваруваат кој ќе прави поголеми проекти, ние уште тука зборуваме за септични јами, зборуваме дека канализациите ќе се завршат по 20 години. Истото ми го кажуваа за сите теми во кои што влегов како министер. Не влегува и во тоа, бидејќи не може да се решат. Ниедно прашање во кое што сум влегол, од најтешките прашања, не сум излегол без решение. И со такво убедување влегувам. Еве ви кажувам дека Цветан Димов, најдоброто решение е тоа. Иначе, ако го правиме ова другото, само помагаме на соседните општини
но го загадуваме Ајде, чај, уште по бидејќи еден тоа е круг флуксот. реплики. Нас ни треба плоштад таму за да се спојат Серава и Газибава. Нас ни треба подземен паркинг, нас ни треба подземен пат кој што ќе биде осветлен и 24 уште по една часа реплика, ќе повелете. помине низ чај. Јас зборам за реални работи, тоа што може да се реализира со проект, со финансиска конструкција, во ГУП, во ДУП и кој што веднаш може, 19 да завршат изборите, за недела дена може да отпочне пак Добро, и постапката. градот Скопје треба да ве поддржи за тоа. Па заедно испаднавме, Тоа е- неверојатно со Зашто новиот имаше градоначалник. ветување од градот исто Со така новиот претходно. градоначалника сами имаат Да, кандидат. повелете. И во двајцата, во програмата е Светан Дивон во приоритетите, но само тоа кажувам, аргументирам и добро што го слушам, тука збориме за реални, конкретни проекти што може да се реализираат и за некои визии од Мексико, не знам од каде, што се нереални, само убаво да звучат. А зошто Урошевац се разликува од нашите општини и тука е прашањето зошто децентрализацијата оставена толку ниска во Република Македонија, само 5% од ДДВ-то и од персоналниот данок одат за тоа. И последно се повикува на ова 20 години. По оваа логика тука што бара Али Ахмети да продолжи понатака? Али Ахмети, почнеме... Добро, ова сега политички реплики ќе почнат. за политика. Добро, ама потоа мора Али вие да се Ахмети, прашувате. 20 и нешто години. Ахмети ти има дадено доверба за да го направиш Чаир подобар. Не бегај од тоа. Зошто бараш глас за Ахмети после 23 години? Оти цело време тоа го збориш, а и самиот не си помалку од тоа. Затоа што едно 5 пати, 3-4 пати беше министер. Али Ахмети ја нашол ова земја со 0,2% албанци, ја оставил со премиер албанец. И што направивте вие за 15 месеци? Го поништивте целосно рамковниот договор. И наброј во што? Значи го заправте европскиот Ние пат. донесовме закон за правишна застапеност 20 години. Кога е донесен тој? Овие 15 месеци. Не, дали е донесен во парламент? Ве повикавме, ајде да се... Дали е донесен закон Ајде да ги во парламент? изброиме, колку се вработени во ваше време и сега. Јас ви кажувам. Многу отидовте во политика и двајцата, а ние решаваме канализација во Серава. Тука ќе прекине овој политички Они со меѓународни договори се бават, не се бават со на локални избори барат. Вие почнавте големи работи, а луѓето во Серава немаа канализација. Следното мое прашање е, мислам дека е погрешна како ќе ги решите субстандардните услови во општина Чаир? Не можете да ги купите луѓето во Чаир со бекатонки. Субстандардни услови има на неколку невралгични точки во Чаир. Тоа го гледаме сите кога поминуваме. Како еве, господине Османи, ќе ги решите субстандардните услови во кои живеат дел од населението во Чаир, кои што дел од нив се роми, дел од нив се албанци, дел од нив се македонци. Тоа се во близина на Карчи Американската амбасада, дел имаше во Серава, исто така, дел и во Дукјанџик и во други делови. Видете, да се почнало порано, пред 20 години, кога инвестициите, куките биле со помала вредност, до сега ќе беше веќе средено. Колку години имавте пред 20 години? Сега да е потешко. Бе во топана врата на врата. Тоа е најголемиот хорор што може да се види, дека во центарот на Скопје до Американската амбасада живеат луѓето на тој начин. И сум им кажал на ромите, верувајте, сум им кажал, не барам ниту еден глас од вас. Барам само ветување дека ќе се организирате и ќе дадете отпор на ова што го видов таму. Еве им препорачувам на граѓаните. Нека одат само да влезат во двете странични улици од Максуд Садик и да видат во какви услови живеат граѓаните. 20 години живеат низ отворена канализација. Тоа децата таму живеат низ отпад и канализација. Меѓутоа и во субурбанизираните делови, дали е тоа Серава, Дижонска, Тенеке Мало, Дучанџик, проектот е ваков. Ние влегуваме со граѓаните заедно. Влегуваме со разбирање дека е тежок процес. Меѓутоа со план врз основа на визијата што сме ја направиле. Чаир мора да се развива вертикално, не може хоризонтално. Само вертикално може да се ослободат простории за паркинг, зеленило, за училишта, за школи и така натаму. И тој процес го почнуваме во рамки на тој план, без никакви политички и комерцијални притисоци. Што да правиме во Серова со Титаник, кој што го има уништено имиджот на Чаир. Имавте прилози, мислам дека и вие, и други емисии, кои што покажуваат, бидејќи тоа е парадигма на тоа што се случило во овие 20 години. Како ќе ги решите субстандардните услови во Чаир на одредени граѓани?
ние веќе ги решаваме. Значи, за разлика од мојот против кандидат кој 6 години поминал низ таа улица кај ромите, иако бил на видни позиции владени, никогаш една шајка не поставил таму, сега како кандидат му текнал таму дека лошо живеат. Ние го правиме. Значи, во моментот 2 милиони евра за подземна инфраструктура се инвестираат кај Саат Кула. 2 милиони евра е отпочнат во Дучанџик за целосна подземна инфраструктура. Не зборам ќе направиме. Се прави. 1,5 милиони евра се работи интензивно во Дижонска за подземна инфраструктура на сите краци од Дижонска. Се работи во Топанско, се работи во Стар Чаир, се работи во Газибаба. Газибаба скоро е решено со подземна инфраструктура. Значи беше само Аврам Пицевски, Менделева и тие. Едното заврши, 157 заврши. Значи веќе Газибаба има водовод, канализација и атмосферска целосна, а тоа е 1/3 од Чаир. Останува на овие други делови, ние веќе работиме интензивно. Значи за Чаир, значи прв пат Чаир го чувствува поддршката од владата. Со инвестиција од 40 милиони евра за универзитет, 25 милиони евра за решавање на главниот проблем на Старата Скопска чаршија. Старата Скопска чаршија беше забрана, стана музеј. Ние, мислам, со интензивна работа, со инвестиции, направивме дека таа чаршија денеска е најатрактивно место во Скопје и го решаваме пак ние главниот проблем 25 милиони евра. Нека покаже во која влада имала одлука за 25 милиони евра за Стара Скопска чаршија. Значи, повелете со со реплика, а господинот излезе со контрареплика, пак идеме на друго прашање. Каде сум бил 20 само си години реплицирате. Јас сум ви верувал на вас дека ќе направите нешто, додека јас работам за НАТО, за Европската унија, за тоа што ми било дадено како надлежност. Но вие не сте ја завршиле работата. Зборуваме за инвестиции, за канализации кои што се прават сега на еден месец пред избори. Со тоа само кажуваат дека всушност можело да се прави системски, но тоа било начинот. 4 години работиме за нас, да направиме згради, да се збогатиме, еден месец пред избори ќе пуштиме изборни асфалти и така ќе ги купиме луѓето. Газибаба нема уште детален урбанистички план од 1995 година. Грешка се, не ги знаеш. Јас ти кажувам, Скопската чаршија Газибаба прво нема еден детален план, значи, има повеќе детални планови. Газибаба нема детален урбанистички план. Не е така, може да проверите. Скопската чаршија нема, сега може се и се да кажеме. Добро, да не се упаѓате, нека докаже, па ќе му кажете. Скопската чаршија нема детален урбанистички план од 1997 година. Не е точно. Значи, основните работи не се правени. Повелете се. Работено е адхок врз основа на политички притисок и комерцијален интерес. Јас тоа сакам да го право на контрареплика. Значи, за разлика од нив, од мои другари кои што и јас сум верувал во нив и сум собирал гласови за нив, но не навлегувам во тоа. Јас сум ги реализирал. Ова е најтешко кога сте биле заедно, па сега не сте заедно. Све завршено. Не е лично ништо. Всеки си кажете, повелете. Само да, значи мислам дека имаме толку искуство дека работава треба да почне од идеја, па проектирање, па буџетирање, па тендерирање, па реализација. Ние сме 15 месеци. Затоа ние стигнавме, значи за овие 15 месеци сега да го гораме целиот Чаир со инвестиции. Ова не било никогаш од Чаир. А ова се случува затоа што ние работевме секојдневно помалку, значи да дојдеме до реализација на овие проекти, за разлика од нив што игра фудбал и кошарка по канцеларија. Значи, прво, добро, ако може да пуштам реклами и потоа јас сепак ќе ве прекинам. Пауза за реклами, бидејќи и тоа ни е обврска и продолжуваме со уште неколку теми до крајот на ова соочување. Се враќаме во студиото на вистина интересна дебата и соочување на господинот Бујар Османи и Изет Меджити. Конкретно прашање, немачи загадувањето многу, цело Скопје. Меѓутоа, иако има топлана во Скопје север, сепак парно нема. Како ќе го решите тој дел во однос на да нема загадување во Чаир, затоа што има густо население, а да се обезбеди парно за граѓаните? Може да се извлече од Скопје север топланата? Да, значи прво на ниво на владата има веќе се работи на целосна гасификација на целата држава, но најверојатно ќе почне од центарот на Скопје, значи од центарот Чаир. И тоа ќе биде долгорочно решение
кое што бидејќи тие се турци, АКСА тие покажаа дека во Истанбул 70% од загадувањето е намалено во моментот кога е гасифициран. Значи и нов извор на енергија и поевтин, но многу видно придонел, значи, за да се намали загадувањето. Во однос на топлификација, значи и таму, значи, има субвенционирање од Светска банка и од други фондови, првично да се оди до училиштата и добар дел од училиштата и градинките, сега и гинекологија Чаир, значи веќе се поврзуваат на централно грејење, но нормално работевме и во други проекти од позиција на министер, значи како што беше проектот Car Sharing, кој што видно во Лјубљана придонел, значи, да се намали загадувањето и веќе тоа го има по Скопје. Деновиве, значи, работиме и при крај веќе треба да се ефектуира 200 коли за таксистиве да ги заменат колите со други енергенси, да преминат сите во електрични коли. Значи, тоа е комплексен проблем, комплексно прашање на кој што треба да се работи интензивно и секојдневно. Господин Османи, како вие би го решиле загадувањето и затоплувањето? Загадувањето не може парцијално да се реши само за Чаир. Тоа мора да биде на ниво на држава. Процесот на гасификација, вие знаете дека го има водено како процес сегашниот кандидат за градоначалник на Тетово, кој што најуспешно го направи и стигна до Скопје со сите проекти, и да, тоа е решение. Во однос на топлана, колку не сакам да бидам негативен, бидејќи тоа не е мој стил. Меѓутоа, имаше пред некој ден медиуми кои што објавија дека топлана е приватизирана и во собственичката структура на топлана се најблиските соработници на мојот против кандидат. Значи, затоа ви велам, во Чаир прво треба коренот на проблемите да се реши. Приоритетот на комерцијалните интереси, на корупцијата. Тоа ако се реши, потоа ќе се најдат решенија. Има ресурси, имало ресурси. Ке видат граѓаните колку има ресурси, меѓутоа, за жал, завршиле како што не треба. И моето ветување е тоа. Влегувам со честност, влегувам со дисциплина и посветеност. Како што сум работел во секоја институција која што сум ја раководил и сум излегол без резултати и без ниту една дамка. И тоа е начинот на кој што влегувам во овој мандат за градоначалник на Чаир, покрај другите прашања, бидејќи сметам дека со одлуката на 19 октомври ќе зависи и европскиот пат, бидејќи кој што е веќе блокиран, пораката ќе ја добијат граѓаните, меѓутоа и оваа влада без легитимитет ќе падне. Господине Меджити, имате право на контра, односно на реплика. Дали ќе искористите? Ќе држиме ниво, значи да не претераме, значи, во емисијава. Значи, топланата било приватно, под стечај и, значи, пак е приватно. Значи, не држи тоа. Значи, не било нешто на општината или на државата, под некој го дал тоа. Ја кажав кои мерки може да се превземат и на кои веќе работиме за да се намали загадувањето. Не сакам да навлезам, чак додам по брат му, па болница во Тирана што се затвори и од негов конзул таму испратен. Да не одиме во лични квалификации, добро, да не. Истите инвеститори се таму кои што се избркани од Албанија. Добро, ајде вака, јас ќе го прекинам ова. Можете. Значи вашиот план останува за гасификација? Добро. Можете кога ќе излезете од студио да седнеме на кафе да си кажете се што сакате. Може така? Останувате на тој дел. Сега, ајде, ако немате веќе околу ова со вакво, следното прашање ми е зеленилото во Чаир. Паркот на радоста е парк кој е пуштен во 2018 година, кога бевте заедно во политички брак. Сега, какви се плановите за паркови во град Скопје, затоа што се најавуваше и мега парк во претходните мандати на градоначалник на Скопје од 30.000 метри квадратни, но едно беа сликите, а денеска е нешто сосема друго. Господин Османи, велите вертикално ќе се решаваат работите, ама вертикално ни една зграда нема зеленило, туку има оноа пластики незелени што ги гледаме во сите општини, не само во Чаир. Како воопшто може парк да се направи? Чаир е предизвик. Чаир е предизвик. Ја ви кажам, кога го однесов Мишел Ројкин во Стар Чаир и кога ги виде парковите, кои што се наследство од едно друго време, оддалеченоста меѓу зградите, паркинг местата,
и ми рече едно: вакво нешто нема веќе во светот. Чувајте го како зеница во вашите очи. И затоа луѓето најмногу се плашат, тоа го гледам во секоја врата која тропам, да не ни стават на паркот уште една зграда. Бидејќи тоа се шпекулациите, ова е нечие, само чека да завршат изборите и веднаш ке никне по секој парк по една зграда. Значи, прво е да ги чуваме тие што ги имаме. Второ, да ги одржуваме чисти. Јас сум рекол, покрај предпријатието, јас ќе организирам масовни акции во кои што јас ќе бидам првиот, во кои што ќе го чистиме Чаир во првите денови, бидејќи не можам да си дозволам општината која што е единствена, како што рече, со мнозинско население кој што јас го представувам, да биде прогласена за нечиста. Значи ги чуваме парковите, нема згради по паркови, прво. Второ, ги чистиме во деловите каде што нема простор. Единствено е урбанизацијата. Значи, вертикалното проширување на Чаир, со тоа ќе се ослободат места. Тоа е долг процес. Меѓутоа, да почнеме од најмалото. Ме праша некој што ќе биде првата работа што ќе ја направиш. Реков, има една дупка во малото, тамо кај што го гледам со месеци и ќе почнам да го пополнам. Бидејќи луѓето тоа бараат секој ден помалку, бараат дисциплина, да се оди на работа рано. Јас сум рекол, од 5:30 ќе почнам. И ќе се движам под Чаир. 7:30 им давам на службите задачи и тие ќе треба да ги решаваат. Добро рано ќе стануваат сите. Повелете вие со вашите планови за зеленило, ако е можно во Чаир и на кој начин? Некој почна од градот Скопје, од сегашна градоначалница и ги остави од политички причини, ги остави на пола. И тоа се гледа во Топанско поле и во другиот дел. Мислам дека многу покорисно ќе беше Бујар овој период, место да стане Сабајле 5, да им стоеше над глава на неговите директори во паркови зеленило, во комунална хигиена, во Дрисла, нив да се работеа нешто, немаше да има екоцид на ниво на градот Скопје и во Чаир. И министерот за екологија да идеше на работа, исто кампања. Ајде, пак сега си почнавте лично. Не, мислам сега збориме компетенции за чистотата се на јавното предпријатие комунална хигиена, каде што твој директор, ти го удира се, директор на паркови и зеленило, каде што работниците се превработени, каде што 80% се администрација, 20% се само работници и 3 месеци не земаат плата, твој директор е Бујар. Да се бавеше со овие директори твои, немаше да бараше глас за да направиш акција во Чаир. Можеше акцијата да ја преземеш како што е од позиција на влада, значи работам на решавање на други проблеми, на подземна инфраструктура, на училишта, градинки и се до тоа, универзитет, паркинг. Можеше, барем во овој месец дена, кога мислеше да се кандидира за Чаир, да ги стегнеш твоите директори поставени од Дуи. Јас реков каде имате право на реплика и контрареплика, и така ќе ја завршиме темава. Сум ти ја дал довербата, која што е изневерена. Бујар, јас сум бил и пред да бидеш ти. Тоа не сум сигурен. Да, сигурен. Бидејќи да не влеземе во тие работи. Значи, јас во овие 4 месеци не сум оставил педа од Чаир, не поминато, не идентификувано, не сум па ги гледаш континуирано таму. Нема дом во кој што не сум. Јави се на директорот. И затоа нечистотијата, дивоградбите, недостатокот на паркинг места, корупцијата и безбедноста се 5 прашања за кои што прогласувам кризни штабови од прв ден. И сум рекол, ако тоа не го решам во првите 6 месеци, не ни продолжувам понатаму. Тоа го бара Чаир. Чаир бара промена, бара еден поинаков сет на размислување. А не може, тешко е, не ни дава Дуја, јас сум подпредседател на Дуј. Може владата да се соочите со проблем. Ова што го или да почекам. Контрареплика. Да, имате право, саатот нека го сменат и контрареплика. Ова што го слушам, значи Бујар бара промена, да го преслика тоа што е на ниво на град Скопје, на ниво на јавните предпријатија, комунална, паркови зеленило. Тоа што е во Сарај, во општини кај што они раководат. Тоа да го преслика во Чаир. Тоа било промената. Малку наштетиле на Чаир, па да целосно да влезат. Немаме толку право на реплики и контрареплики, само да ви кажам. Ме имаат видено и како министер за надворешни работи. Ме имаат видено и како председавач на ОПСЕ. Ме имаат видено и како вице-премиер. Они знаат дека јас кога влегувам во една работа, влегувам 100%. Господино Изет ќе заврши со 20 секунди и одиме на друго прашање.
и не излегувам без резултат. Вака се предизвикуваат еден со друг. Не, ја само тоа. Овие месец дена што стануваше рано, само телефонот или едно кафе да ги повикаше неговите директори, во Чаир немаше да биде код сит. Тука завршуваме со ова. Сега да ве прашам нешто што е многу битно прашање, а тоа е безбедноста на Чаир, затоа што очигледно е дека нема, и црна хроника е многу често полна со пукање во Чаир и дека се случуваат за жал работи кои што се немили, пукање, убиства, безбедноста на граѓаните е под знак прашање. Од многу реплики и контрареплики може го изгуби Фредот, ама ајде господине Меджити, како вие ќе се справите со ова? Се работи во тој случај, иако тоа под ингеренција не е на општината. Да, меѓутоа сепак не е мило да сте градоначелник на општина кај што има убиства. Да се доискажам, значи иако тука сме за локална кампања, за Чаир и збориме конкретно, тоа е ингеренција на Министерството за внатрешни работи и тоа што можам да тврдам со сигурност дека во овие 15 месеци е како ден и ноќ, значи со тоа што беше пред 15 месеци. Пукањата, убиствата, секоја недела, секој месец ги имаше во прошлата влада. Значи, прво, општината има ингеренции, бидејќи началник шефот на полицијата го предлага советот на општината, а потоа министерот го бира. Еден од тројцата. Значи, има надлежност директна. Второ, општината може многу да прави. За жал, безбедноста е една од сериозните проблеми во Чаир. И причината не се луѓето. Причината е хаосот, густината на населението. Луѓето веќе се убиваат за паркинг места во Чаир. Нема слободен тротоар. Значи, видов полициски извештај во кој што четворица од Чаир завршуваат дневно во операциона сала заради тоа акциденти со тротинет. Бидејќи нема како да се движат низ улиците во Чаир. Затоа да се биде градоначалник значи да се превземе здравието и животот на луѓето. А може да се среди безбедноста. Значи може да се вратат малските полицајци. Градоначалникот ќе му стои на глава на министерот за внатрешни работи. Да се вратат малските полицајци. Да ги има полицајците на сите зебри во Чаир за да може да им помогнат на децата да поминат до училиште. Да се ставаат камери. Викаат не можела општината. Можела општината да стави камери во критичните точки, кај градинките, во дворовите каде што играат децата, да се обезбедуваат училиштата. Значи, еден сериозен план за безбедност, бидејќи прво треба да ги штитиме нашите граѓани, второ, не може луѓето да имаат таков имидж за Чаир, бидејќи ми рече еден колега 40 години никогаш не бил во Чаир затоа што се плашел како ќе помине таму. Не се тоа луѓето на Чаир. Ние сме должни да го зачуваме и лицето и идентитетот на нашите луѓе. Може многу повеќе и тоа е едно од 5 прашања за кои што јас правам кризен штаб за да ја вратиме безбедноста. 40% од светлата во Чаир не работат. Господине Меджити, повелете. Улиците се темни. Да, повелете. Имате право на контрареплика, држите си ја мислата. И тука значи не го кажува вистината, во однос на улиците, стамбените локалните се целосно осветлени, дури и главните улици кои се на нивниот партнер, на нивната коалиција, не можеме да ги чекаме нив и Чаир е една од најосветлените општини. Така да не држи тоа и јас одговорно тврдам, значи пред камериве, многу е побезбедно во Чаир во овие 15 месеци од кога он беше во влада. Јас се надевам не Имате право на контрареплика. Може да ги евидентираме убиствата, пукањата, колку биле, значи пред доаѓање на новата влада. Јас се надевам не гледаат семејствата на загинатите во последните месеци во тие безбедносни инциденти. Може многу повеќе да се прави. Секогаш може подобро. Секогаш може, но ние правиме многу повеќе од вас. Но за тоа треба да има стратегија. И затоа влегувам, реков, со 100% од моето искуство, енергија и капацитет да ги решиме овие прашања. На крај е прашањето за буџетот. Господине Меджити, колку пари има во касата на Чаир? Дали има пари за сето ова, па дури и за Чаир? Пак почнувате од Меджити. Па јас мислам дека претходно почнав од вас. Ајде повелете, господине Меджити, да видите ова господине Османи. Јас веќе да ви кажам искрено, а во му да не ме казни, оти многу се измешавте. Повелете.
Колку пари има во касата на Чаир и дали може да ги реализирате вашите проекти, тоа е многу битно прашање. Да, знам дека... И како ќе најдете пари за се што ветите? Имаме 4 минути до крајот за двајцата. Општината има околу 20 милиони евро буџет, од кои 12 милиони се дотации за училишта, за градинки, 8 милиони се кои што остануваат. Меѓутоа, јас не се надевам дека овие проекти ќе ги реализирам со општинските пари. Иако може и од таму да има капитални инвестиции. Некои мали прашања, например, знаете дека нема бела линија низ Чаир? Колку пари треба за да ставате сообраќајни знаци во Чаир? Има некои дираш на себе. Тоа е улици на градот Скопје. Зборувам за надлежностите на општината. Значи има прашања кои што, но мојата додадена вредност во овој процес е затоа што јас сметам за експерт за европските пари. Сум бил 3 години национален координатор за ИПА фондови. Точно знам што значи да се подготви проект, каде треба да се аплицира и кој одлучува за тоа. Милиарди евра биле на располагање на државата, општина Чаир има искористено 0. Затоа што не создало капацитети да се искористат ИПА фондови. Знаете колку пари? Граничниот премин Белановец Станчиш, јас го координирав. Ми рекоа е невозможен проект. Влегов со европски пари и денеска е граничен премин кој што функционира и ги олесни сите граѓани во тој регион. Значи, таму се парите, во Европската унија. Да го вратиме европскиот пат, да ги привлечеме тие пари. Меѓутоа и уште нешто. Значи, во општина, во Скопје, резултатите се 8:2 според последните анкети. Ние ќе бидеме во Скопје и плюс избори има, знаете, во март, ќе има нова реконфигурација на влада, бидејќи граѓаните состојбата едноставно не. Уште сега најавте дека ќе влезете во влада. Повелете во однос на буџетот, колку пари има и од каде ќе обезбедите? Во однос на анкетите, ние мислам јавни беа анкетите, кои се од јавни агенции кои што имаат одговор. Да, повелете, ама сега вака се. Имам уште 3 минути да молам. Сепак имаат некој... Нашите кажуваат 8:2 во Скопје. Ако ги пишуваат се сами, може така, и ти знаеш дека ќе изгубиш во Чаир. Добро, ајде повелете сега со буџетите. До недела ќе го видиш. Граѓаните тоа ќе го кажат. Уште еден, значи, аргумент плюс што си бил кај ИПА фондовите и ни еден фонд не си донел во Чаир. Затоа што немало ниту една апликација, Чаир добил други фондови од ИПА. Господине Бујар Османи сега. Вас никој не ве прекинуваше. Но не со твоја помош, но напротив, значи кога било за Чаир си ги насочил за други општини. Имаме и за тоа докази. Добро, како ќе најдете пари се ова лично? Во однос, значи во што е уделот? Прво, значи буџетот на Чаир, тој што го околу 20 милиони. Второ, значи е градот Скопје, каде што пола од даноциве, значи од граѓаните од Чаир се собираат на ниво на град Скопје, од сите 10 општини, и тие после треба да се враќаат како инвестиции конкретни, не како овие 4 години кога се они на власт на градот Скопје, нема ни еден проект од Данела во Чаир. Значи тие се обврзувачки, треба да ги врати како инвестиција во Чаир. И трето, како никоја влада до сега, ова влада, значи, дели на општините, пример, во посочениот пример, значи, на Чаир добива 8 милиони евра од унгарскиот кредит, бидејќи ние поставивме само еден критериум, број на жители, колку има општината, толку проекти добива, и Чаир сега, значи, надвор од ова буџетот што го има, плюс има 8 милиони евра, значи, дополнително од владата, но на конкретни проекти, а не, значи, за отпишување на долгови како порано. Имате по 30 секунди да завршите. Дали ќе кажете, ќе реплицирате по 30 секунди или ќе кажете некоја позитивна мисла? На вас оставам. Кога се раѓа во болницата која што сум ја координирал јас. Оди на во градинка која што сум ја изградил јас. Оди студира во универзитет кој што сум го донел јас во Чаир. Во однос на унгарскиот кредит, од 250 милиони евра, ниту една компанија која што е од заедниците. Значи, целосно исклучување на економијата. Во делот на средствата кои што се дадени, не се пресметува веќе диаспората. Иако толку маки направивме за да се вклучи и диаспората во тие дотации. Повелете, господине Меджиди, со вашите 30 секунди морам да ја завршам емисијата. Прво, пописот е направен од нивна страна, од Артан и од него, што прв пат ги делеа, значи, тие што живеат тука и тие што живеат во диаспорава, и сега на своји грешки сега сака да обвинат некој друг. Така да, во однос на кој што сработил за Чаир, граѓаните знаат точно, видел и од почеток на проект до реализација на проект. Во однос на Мајка Тереза универзитетот,
Сега се подедени, мислам, доделени 40 милиони евра за изградба на кампусот. Ако мисли на првично кој бил во тоа, да, бил покојниот Абдулачим Адеми, бил Али Ахмете, сум бил и ја, кога отпочнала, значи, од дисперзирани студии на Тетовскиот, да го формираме Мајка Тереза, но не он. Ви благодарам многу и на двајцата за оваа дебата. Уште 60 минути да има ќе бидете интересни. Јас ви дадов по 30 секунди да си одберете да ми ќе кажете нешто позитивно или не. Ви благодарам за вниманието. Навистина интересна дебата. Останете на програмите на Телма и понатаму. И имајте пријатна вечер.